tako da... Javna tribina na tema Tvoj izbor, tvoje pravo održa gradonačelnikot na Kučani Ratko Dimitrovski i ambasadorot na Republika Italija vo Republika Makedonija Ernesto Massimino Belelli, sugrađanite na Kučani. Ambasadorot Белели ја пренесе пораката од Европската Унија дека имаат добра размена во врска со идеите за предстојните избори во Македонија и дека изборите ќе се одвиваат во фер и демократска атмосфера. Тука се да помогнат земјата да излезе од политичката криза во која што се наоѓа, рече Белели. What we are bringing here is the message to the population. Да пренесеме пораката до народот и до општината да работат заедно со нас и со општината меѓусебно соработка нема. Да се знаат кои се правата на гласачите и да гласаат слободно. Направивме значи порака, значи за да се предаде на сите гласачи за кај што ги има точно кои се правата на гласачите. Го направивме во повеќе јазици, на македонски, турски и ромски. I brought in Macedonian, in Roma, in Turk. Јас му дадов уверувањето дека Кочани како место не е такво место кое што може да има некои неправилности и дека секоја помош која што е дојдена од страна ќе биде добронамерна и ќе биде прифатена. Трибината беше интерактивна и граѓаните поставуваа прашања во врска со темата на која амбасадорот одговараше. Присуството на граѓаните со право на глас е од заемна корист и е со цел да се спроведат избори согласно европските стандарди.